Во Куманово засега нема регистрирани случаи на западно-нилска треска. Надлежните служби будно го следат проблемот, а доколку проценат дека има потреба од дополнителни третмани против комарци, ќе интервенираме, истакна градоначалникот Максим Димитриевски. Нашите надлежни служби будно го следат овој проблем и ние секогаш постапуваме според укажувањата на Завод за здравствена заштита во Куманово. Претпоставувам дека немаме случаи поради тоа што во Куманово редовно се одвива и врши овој процес покрај авионско, претежно, значи, запрашуваме од земја и редовно го спроведуваме тоа и доколку надлежните проценат дека е потребно дополнително да се интервенира, ние интервенираме. Доколку имаме поплаки во одредени делови на градот, како што последниот пат беше во населба Зелен рит, веднаш реагираме како општина, си имаме изберено оператер, уредно го извршуваме тоа.